say they rule, I can't stand it. But never in the rut, strut, pussy footing up. My style's heated like cooking, I'm hooking those who stuck. On one type, right, my soul's dynamite for spite. I'm fighting those who broadcast news and bite. Mike, this be MC's jealous of the flow. The super rap bro, do you really wanna know? In this profession, ain't no time for second guessing. Crews be tested. No question. I'm leaving suckers stressing. Mad vex, cause I wreck sets and clock checks. House niggas like projects and boo crews who rock next. I know this bogus MCs who lack focus won't approach us. They keep it real in small doses. They want us posing for posters, holding up their noses, not knowing that they can't make AG without showbiz. Frontin' for hosts, but ain't got one show the first. Curse my verse cause it hurts. Rappers survive by selling t-shirts. I put my lifestyle on wax and made a few stacks, but still got this after my label made they loop back. Let similar sounding MCs run routines while I'm stuck in between doing my dream and getting cream. My whole team fiends for ill skills I spill out, but when you rock spots I hear your block yells out sell out. And since I'm running, I'ma run it with intentions for nondescript nitwits who dissing boy attention. I'm ending all that dumb shit like Jim Henson, serve niggas like Benson, preventing groups from representing. Йоу-йоу! Брап, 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 брап! Кај сте бе? Шо правите? Дали сте живи и здрави? Пардон? Чекај само да ставиме една ситница, браузер source. Вака. 1480 а 140. То. Опа. Каде го фркнам бе? Ајде, тука нека сте на средина. Ете го. Што се дешава бе, дечки? Што има? Музика се слуша. Слушаме рапчуги. Што има? Што прави? Што се дешава на естрадата? Работевте нешто бе? Или слабо? Као и увек. Да не заборавам, Patreon тука, кој сака, изволте. Ја немам тема, ова што гледате моментално отворено е тоа од 365 логоа што ги правам. Ова е февруари, сабајле го завршував ова Опенхајмерско. Не е лошо да кажеш. Овдека се сега другите и као што си проаѓа, нели, трак. Си додавам. Немам појма што ќе работиме, што ќе цртаме, нешто што ќе правиме. Ама, кај бе микрофонот, еве го, зашо клипа? Срам да му е. Ама видов. У петокот сакав да има стрим, ама не успеав за тоа што имав некој состанок
дека значи нели не ти е работен ден, тебе увек 8 сати, мислам као дизајнер никад не е 8 сати. Таман работа. Некад е 4, некад е 12 сати, некад е 32 сати дневно, што може, нели ако има 24, пак знаеш као дали си иде натака, дали си иде навака. Сега, од една страна појма немам, ја збунет сум во моментов. И така да, сега, освен години искуство, не знам да кажеме, разновидност на работа, као разновидност на работа од типот на си работил у маркетинг агенција као графички дизајнер на почеток. Па си се префрлил у бренди, сега зборам за мене, нема врска, си се префрлил у бренд дизајн студио, па си работил некоја IT фирма као графички дизајнер, па си работел пак не знам маркетинг агенции, па си работил и фриленс, нели? Па си работил као надворешен соработник за агенции. Знаеш, на каде цилја стварта, па си работел на не знам на разни проекти надвор од било која агенција, од било која нели голема креативна агенција или адвертајзинг агенција, си работел на проекти, не знам. Си го работел Fashion Weekend на пример. Као дизајнер. Дали спаѓа тоа или не знам, си работел на The Festival. Си правил визуелен идентитет за The Festival, си работел нешто за Password продукција, си работел за МКЦ нешто, знаеш, као дали тоа спаѓа во искуството, иако голем дел од тие проекти нели се онака поише се панкерски и се невидливи да ги кажеме, или се битни за тебе у твоето портфолио, дали си ги сработил. Се од другата страна на разновидност на работата, се ким правам крис крос, конзистентна позиција, исто многу битно. Бар од искуство што го имам собрано, знаеш кога ќе види некој у CV дека на пример сум менјал фирми на година и пол некад, као абе ти многу менјаш фирми, што се случува? И сега што се случува? Објасно што се случува. Не се наоѓам таму. Јеби га. Сега година дена не е малце да знаеш дали ти се свиѓа таму или не ти се свиѓа. Има и други фактори. Плата, незадоволен си бил од понудата, потоа што понудата била окей, ама после деливерито се сопнало и сега да си жив и здрав, знаеш, ке си одиш, не си луд. Редовност на плата, кастење на плата, сите тие ствари што се дешаваат, е најнормално да се, нели, да кажеш, мене тука не ми се свија, ја ќе си одам. Или па треба да бидеш као конзистентно на едно место, не знам, 10 години си работил у една фирма и после тоа се префрлаш во друга фирма да работиш и ти викаат, па добро, 10 години си работил ти ваму се една работа, сега автоматски тука имаш повисока позиција. Зошто ти не си ја добил таа повисока позиција во претходната фирма која што си работел 10 години? Сега ете и тоа малце да го расчачкаме, дали е битно, знаеш, да се земе као приоритет. Ако ваму си бил 10 години на едно исто место и си стагнирал, значи 10 години, ајде да кажеме за плата не те прашуваме колку си земал, него си работел, си бил позиција графички дизајнер и тоа е тоа. 10 години ти бајо не мрдаш од таа позиција, викаш ја само ова го имам работено, ништо друго не знам да работам и толку ме бивало. Овие 10 години јас сум бил графички дизајнер, само и тоа е тоа. Разбираш? И се доаѓаш од нова фирма, кај што имаш нови предизвици, нови клиенти, кај што не ги ни познаеш клиентите кои што треба ни ништо, ти викаат да, ама ти ради годините искуство, ти сега ќе бидеш сениор дизајнер. Знаеш? И увек тоа, значи тоа што ме нервира највише што луѓето не ја сваќаат позицијата што значи да си сениор дизајнер. Не е сениор дизајнер дека си само стар да ти имам гериатрија. Дарко, брат, јеби га, клиенти, глупости, све, на сите страни да ти имам, тоа е главата, не знам, кај ме се немам собрано да ти имам. И од интервјуа, и од гужви,
Треба да проверам, старо ми е тоа со Stream Elements. Ако ти се фрла типс, иди на овакво. На Patreon, брат, фрли таму ако сакаш, ако не мора, уживај. Ок, се е кул. До кај стигнав? Да. Како ти одеднашка, значи викаш ја ќе бидам сега сениор дизајнер ради годините или све, а немаш ни појма што означува тоа. Исто така, уште една работа што е многу битна. Дали ти као графички дизајнер може да се каже дека стануваш сениор графички дизајнер? Како сениор графички дизајнер, дали мислиш дека се битни наградите? Награди локални, нема локални, регионални, меѓународни. Значи, колку се наградите битни? Ти као графички дизајнер, дали си награден уопште, дали си бил некад награден на некој фестивал? Еве локални фестивали за дизајн немаме. Ние може би треба да се почне да се организира, ама сигурно е pain in the ass да се прави тоа. И ќе биде нели она кој ќе плати најголемо спонзорство, тој ќе добие награда. Као што е нели све, па кој ќе жирира, па овој од жири му е другар на овој, мене не ми е другар, мене не ме сака, затоа не ми дае награда и куров миленче, све ќе стане катастрофа. Боле е што нема. Не знам, така да ова регионални, Балканс, Уепс уствари само за Србија. Има регионални, под регионален еве ќе оставиме и Golden Drum да биде на пример као фестивал. Дали Golden Drum се рачуна, мислам сигурно се рачуна огромен фестивал. Ама пак знаеш, треба да се пријави делото на кое што е работено, со кое што е работено, дали било тоа во агенција, зашто цените за пријавување се преголеми. Знаеш, сега исто и тоа е битно. Цена и инбокс. Зашто стварно се прескапи, мислам, за влез во една категорија имаш понекад кошта и 1000 евра. Ете на Patreon. Фала ти, брат, поштовање. Имаш цените се скапи, значи 1000 евра може да те кошта тебе само влез у конкурсот, мислам, на надпреварот. Така да, уште ако сакаш да пријавиш 2-3 категории за да имаш поголема шанса да добиеш награда, тоа уште е поскапо, тоа спаја на терет нели на агенцијата. Ама сепак ти треба да си сигурен да кажеш да ја мислам дека ова дело треба да се пријави зашто мислам дека ќе освои награда. А што ќе се случи кога нема да освои награда делото и попала меца, знаеш. А не влезеш ни у шорт листа, као не си ни потапшан по рамо со наградата, него само едноставно не ти прошло решението, си ги дал пари назад не враќаат они за неуспешно решение, тоа е тоа. Сега, ама сепак, дали според мене е клучно за ти ако сакаш да бидеш сениор дизајнер, посебно, па да напредуваш потоа во арт директор или што и да е, потребно да имаш ти искуство на овие регионални и посебно на меѓународни фестивали. Значи, меѓународни фестивали, Кански фестивал, Епика, Нью Йорк фестивал, значи, пак, да имаш некое познавање од светот, зашто ти не можеш да бидеш, јас сум само дизајнер. Знаеш, културата, начинот на кој што се работи, сите тие следење на трендови, на глупости на едно на друго, значи сето тоа мора некако да се вреднува, да се направи и ти да добиеш поголема визија на тоа што значи да бидеш ти сениор дизајнер. Значи ја првиот пат кога отидов на Golden Drum на пример, јас се изгубив таму, не знаев да ти е, отидов детиште, пилиштарец, 4 години графички дизајнер. Се погоди добив карта за Golden Drum, требаше некој текст да се испиша тогаш. За паричка мислам дека беше, па ја паричката двете страни, некоја таква четивце напишав без врска. И им се свиѓаше као тој и добро добив за Young Drum да се надпреварувам. Отидовме со колега Здравко Кеврешан,
од Битола, сега е креативен директор у Драйв у Белград, многу добар дечко. Знаеш, и отидов таму и јас се збунив, значи доаѓаат луѓе некои муњи и се сениор дизајнери и се арт директори, знаеш, и имаат помалце години искуство од тебе, на пример. И вика, ја имам 2 години работно искуство и сум арт директор. И ја викам, да видам како си тоа арт директор. Усари, човекот како арт директор си има сватено работата баш како што треба. Он е арт директор затоа што има смисла во главата и знае стварите како треба да изгледаат и ги контролира и ги регулира така, знаеш, и дава дирекција, дава насока, зашто директор е тоа. Директор е насока, значи усмерувач, ти викам, брат, иди право, направи го, после десно или лево, среди го. Тоа е арт директор. И ете, тоа некој си дете бој genius, имаше братот искуство, собрано у 2 години работа, арт директор у голема маркетинг агенција у свет. Ама бој genius, сега јеби га, такви има 1, 2, 5 души преку сила. Сега дали тоа значи дека некој кај нас може или не може, не знам, не ни мора да значи, а сакам да кажам дека пак начинот на кој што функционираат работите се малце извитоперени, се не знам, интересира на четов, добро, 4 луѓе сме сега за сега што следиме. Се слагате ли, не се слагате ли со Муаметов? Мислам, мене ми е стварно сулудо и нереално дека овакво, дека некој кај нас вистински има искористено позицијата јас сум сениор дизајнер или јас сум джуниор дизајнер или не знам што. Исто така посебно тоа што ме фати као да, некоја бува што ме јаде цел викенд што ја размишлям е као влагаш се ти, пази, малце се и неблагодарно, ама и па јеби га, тоа е се животот. Влага братов на работа, сега викам братов може да и девојче, пак нема врска, дизајнер е дизајнер, нема дизајнер и дизајнерка, него дизајнер. Така да браќа сме ние. Знаеш, као, не летај толку многу, па пак може да и до мене, може би мојот прв директор што ми беше, па така ми викаше, вика Гоце, не ти покачувам плата за да не ти пораснат крила па да одлеташ од тука. Знаеш, као, ќе те држам на краток ланец, ќе те држам, само седи тука и работи и учи. И стварно ми помогна со тоа, ми помогна со тоа. На крај си отидов зашто не ми покачи плата после 4 години, ама за тие 4 години научив премногу ствари научив од него. И сакам да кажам нешто, се доаѓаш ти си нов, неискусен, поима немаш од работа и викаш абе знаеш, ајде дај да, значи мене ова не ми се работи. Прва ствар кога ќе каже некој, мене ова не ми се работи. Кај ти текнаме бајо дека тебе тоа не ти се работи, седи работи. Ја баш се смеев тоа, се потсетив на муабетот. Значи кај Даре првите 6 месеци ја само правев адаптации на принтови. Значи имаш А4 принт направен од девојката што беше таму арт директор Анита Гај, оваа што ги прави се овие бимбеговите Лотус. Ани Гај, значи она прави некој си принт, некое решение, го одобрува клиентот и се праќа кај мене, ајде Гоце шљакај адаптации за во весници. И ти седиш и правиш адаптации за весници, брат, и тоа ти е работа тебе. Ти учиш и седиш и гледаш другиве што работат, како работат. Сега да мојава мајката, значи сите се појавија, као сите научени од негде, значи сите све знаат, никој појма нема. Као, кај ви текнуе бе вака да тијам да се декларирате као дизајнери. Знаеш, Откај ти тебе таа самодоверба, јеботе, самодоверба да тебе. Сега, од нигде никаде, ама ја, брат ми, ја тоа не работам. Ја, што не работиш дома, у фирма работиш све. Што ќе ти се каже работиш да ти ја. Или слободен уметник дома и толку. Крај.
И не знам, може би јас сум грешка, може би 2008 2008 година кога почнав да работам беше друго време, еве сега 2024 може би на друг начин се работи, може би сменето е све, ама мислам дека принципот да се има некаков си ред во работата треба да постои, нели, да си обстојува. Не знам, сам искрено, мене ми е чудно, мене ми е смешно. Да најдеме сега некое лого бе да редизајнираме. Дури јадам гомна. Што да се редизајнира, Дарко, ај пушти педер као патрон нов, фала ти за петчето, фала брат. Кажи кој е лого да го цртаме сега. Какви лоши лого. Мајко Божју. Што има кога гуглаш лого, има Мак Петрол, добро. Мак Петрол е одлично лого да го ево. Брейнстер, направете одлично лого во само 4 чекори. Смртно ме занима. Чек, ајде да разгледаме. Дај да видиме, ајде малце. Програматор сум. Знаеш дека ја ги правев Родео цигарите? И ова новото лого што е сега малце изменето на овие скроз плавите, на новите не го правев ја дизајнот. Да, работев на проектот, ја ги цртав оние limited edition Родео цигарите. Со Охрид, со Куманово, со тие под ова наше сонце во една агенција, сега не именувам да вакво, таму ги работев ја тие, баш тие што беа плавите со златна фолија што беа на нив една лимитирана едиција. Да. Може, усвари, мислам дека не знам колку ми траи тој NDA, ама да, ја ги работев. Сам имаше и други луѓе помага, имаше Тино, едно детенце добро. Он ми помогна со некои илустрации, ама генерално идејата за сето тоа како да изгледа и како изгледаше го правев ја, за припремите Александар ми помагаше еден колега. Така да, интересна колаборација беше меѓу нас и Родео. А баш знаеш, кога ми дое проектов Родео, викам, чекај бе, ја овие цигари прв пат у живот ги пропушев, да тие прв пат пропушев Родео. Знаеш, кога сите останат. И беше така, при срце. Чекај, имам негде некој дизајн останато мој, што го имав предлагано за големата кутија. Тој мислам дека можам да го покажам. Сори, можам да покажам што. Вајда нема да ме тужат да ги ебам се и да ме тужат што нема буквално нема што да ми земат. Немам више ништо. Чекај. Македонски пива имам работено на кампањата Едно е Скопско. Работев. Таа од 2012-та, душата не излезе тогаш од работа. Еве ги чекај, еве ги најдов моите дизајни. Овие беа предлозите за редизајн. Чекај да ги наредам. Као дизајн на етикета за пиво неам работено на македонски, за жал. Нишко пиво го имам работено, тоа е мој дизајн, кај Цоба во Белград го правев. Овие вака идеа, да. Еве ги. Трите предлози, ниеден од предлозиве не пројде, зашто беам драстични као предлози. Отидов ја малце ван бриф, кога се работеше на нив. Овие два беа онака само рандом стаени, со малце, со ново лого, со све. Не бев у Публицис. Тогаш со Едно е Скопско во Мекен беше. Тоаш имаше овакво
имаше тендер, учествувавме Идеја Плюс што си го водеа тогаш. Публицис учествува и Мекен. А вино... Знаеш дека немам правена етикета за македонско вино? А за српско имам. Значи, повеќе ствари имаат почитувано мој дизајн у Србија него у Македонија. Тоа ми е многу чудно. Знаеш, а као тука кога ќе дојде некој српски дизајн, сите се мочаат од смеење. Добро бе, Педер, дај прати ми овакво. Чим си на Patreon, ќе се договориме, после ќе ти направам ја етикета, не е фрка да ти ја. Најмал проблема. Еве ги на Родео, ги гледаш? Ова ми беше мене фаворит. Посебно, онака, викам, брат, ова ми се свиѓа. Би се вратил да го пушам вакво Родео. Баш онака, премиум, онака, знаеш, ми изгледаше као премиум и баш као добра, интересна ствар е што Родео се последните цигари во Македонија. Да бе, меко да ти имам 28 денари. Тоест ја како го фатив, 25 беше мекото, 25 беше меко, па 28 тврдо, па после ги покачија 28 со 30. И последни цигари се кај нас, знаеш, и ми беше јако. Е, ова нешто со планини тука демек. И чист воздух и Родео и малце не ми идеше. Само една година е постара од мене, а 88 сум да ти е. И така, друго што беше? Вино. Чекај, имаше пиво. Пиво, еве го. Нишко пиво. Ова го враќавме од мртви. Значи ова немаше работено од 90 некоја година, беше затворена фабриката. И ни производство, ни ништо, и сега е вратено пичи, нишко не се заебава да ти е. Буквално не се заебава. И добра идеја, мислам, испадна тогаш. Тоа поише време за јагодинско. Не сум го пробал. Да и овдека, значи, интересна работа со нишко пиво беше, например, ете, баш тогаш бев дефиниран како сениор дизајнер, се, нели, пак на темава се враќам. Кога работевме на нишко пиво, ние поише време потрошивме на објаснување на клиентот што е бренд, и им државме часови како, значи, што значи да е бренд, како се одржава бренд култура, што е лого, што е етикета, што е конзистентност, што е свесност, нели, кај самиот клиент, за он да си го разбере својот бренд, што треба да си го сака и да си го почитува. И после тоа, значи, тоа траеше 3 месеци, беше процес. И после тоа ние буквално за недела дена го направивме дизајнот, им го дававме дизајнот, го одобрија одма и после продукција на пивото. Значи, ние пред компјутер работа имавме еднаш неделно да склопиме презентација, да отидеме до Ниш, од Белград до Ниш и да им објасниме што е, како е, зашто е. Така да, и тоа е многу битна ствар. Значи, мене не ми беше јасно и сватив дека кога правиш муабет со клиент, колку повише му објаснуваш на клиентот што е, како е, зашто е, толку подобро овакво. Толку подобро те сваќа и те разбира и те цени тебе као дизајнер за тоа што го работиш и како го работиш. Пак не можам да најдам нешто. Дај бе, пиши како се вика твоето вино, дај ќе направиме одма дизајн сега, ајде. Што се заебавам ја, па сега логова ќе барам. Дај закачија етикетата, Ефремови. Аха. Ја баш имам еден клиент сега нешто за вино, ама за продажба на вино од Лондон е типот. Сабајле правев мовет со него.
Ефремови, винарија Ефремови, така? Нема ништо, нема гајлеве, добро ќе работиме вака, да. Винарија Ефремови, а шо рече дека правиш? Црно? Така? Шо вино е? О, одлично. Супер. Добро. ВЕ БВ. Аха. Добро. Од тоа што го гледам јас сега као символ прво, само ова го зивам. Сега. Нели? Ја работам на принципот, не знам дали ќе го биде, дур не пробам да го направам. Да, секој црно нека, аха, супер, супер. Сега. Еве го ова. В-то. И сега В-то тргам на страна, тука идам Ctrl Shift и O. И сега, нели? Кога ќе поделиме вака, имаме Ефремови и винарија, така? А ќе освртиме. Вака е МШ. Ќе го оставиме вака. Шо сакам да кажам сега? Ја зијам оваа дебелина од тука, така? Ја аплицираме тука негде. Така? И веќе имам флаша. Така, така. Зијаме овие две. Ги закривуваме. Ете една флаша, еве друга флаша. И нели као се редат винава едни врз други, така? Само да речеме дека нели на некој начин веќе некое лого се познава. Или да бидат поврзани В-то и Е-то. Значи имаме вака да дојде ова. И у преден план, винарија помало. Винарска визба може да ја наречеме? Може. Кој ни брани да тие? Ова GPT. Брат, види, сега шо е проблемот? Ја у петокот зборев, кога беше? У понеделникот зборев дека у петок има ја против ChatGPT да работиме. Еве и да знам да промптам кој што треба. Нема да добиеш, педер, тоа нема душа тој дизајн. Знаеш, мене тоа ме нервира увек да тијам со AI. AI нема душа, бе, педер, значи за кур не го бива да тие. Значи си видел една ствар направена на ChatGPT, си ги видел сите ствари направени на ChatGPT. И тоа е тоа. Не можам да го разберам и не можам да сватам како луѓе викаат, леле, колку е добро, колку е добро. Океј, бе, брат, не е добро, бе, не е добро. Океј. Толку. Не можам да прифатам, посебно не можам да прифатам графички дизајнер, што вика дека е графички дизајнер, седнал и демек у овакво ќе работи со GPT. Седи бајо, не се заебавај да ти, значи седни направи, срамота е си го деградираш својот занает, си го деградираш со што? Со некоја толку идиотска апликација, што за кур не ја бива да ти, мислам, не ја бива. Ја бива, да. За одредени ствари ја бива, стварно е добра да ти помогне. Например, ја ChatGPT највише го користам како роб. Кога ме мрзи да пишувам текстови за во презентација, му викам, сине, ајде напиши текст за мене. И му давам параметри, некои 5 реченици, му викам, ај склопи ми ги, направи ги да се читливи. Толку, ништо повеќе. И за ништо повеќе него не бива. Според мене, искрено. Значи, мене ми е
толку глуп софтвер, сам онака, не знам сега дали некој ќе ме разбере погрешно или што и да е, ми е гајле. Мене не ми се свија. За програмирање пеки, добар search engine, значи да не мора да бараш ништо друго по интернет. Значи сам си го пребарува, како се викаше, Stack Overflow, GitHub, сам си пребарува све што ти треба. И нормално, код се знае, у кодот, или е кец, или е нула, брат, и толку. У дизајн не е така. Знаеш, у дизајн никад не било така и никад нема да биде така. Зашто код се знае, точно дефинирано, има функција кодот. Секоја линија има функција. Не можеш ти у код да измислиш нова, мислам, топла вода. Кажи го, сега, Hello World е Hello World. Ти ако напишеш и Hello Singlish и Hello Јорумлери, он се води по дефиницијата на Hello World, така? Мислам, ја така го сваќам програмирањето. И скрос е окей да функционира GPT за такви ствари, ама повторно го користиш за свое лично добро, да видиш како тоа изгледа. И сега да видиме, нели, црно на бело како изгледа, бело на црно како изгледа. Основата на логото е таа, значи, ако функционира црно на бело, ако се чита и ако изгледа добро, ајде бе. И ако истото функционира и инверзно, онда ние сега која е боја да му ја ставиме на логото, логото ќе си брка работа како такво. Така да, нов артборд, идеме, ова тука, ова на средина, викаме сега за винарија може да ставиме, позадинче прво темно, да извадиме од тука боја, пример. Ете 30, овдека да има 80 и 45. Пардон, се извинувам. Грлово уште не ми поминува мене, да сум жив и здрав. Само тоа не сум да ти евем се. И еве го се, и имаме на пример сега некоја лого направено. Чекај, и сега ќе дефинираме етикета. Етикета, која се дефинира за вино, претежно, иде некоја ваква, еве да речеме, провизорна, ќе ја ставиме димензија. И сега можеме да си поиграме, нели? Ова да го ставиме топа вака. Затоа што сега го гледаме ние исправено шишето, ама шишето ќе си биде легнато, така, нели, за да биде на да не влага воздух, нели, како беше тоа со тапата, нели, секоја флаша вино е вака малце навалена кога се чува. Нели, не стои исправена. Така, значи, у овој случај, еве да речеме дека ние ќе гледаме етикетата хоризонтално. Знаеш, чисто за да си го направиме филмот да не биде појак на нас за дизајнирање. И сега, пак ќе кажам, провизорно е ова, чекај само трнам да симнам флаша мокапче. Мокапче. Правиме некој убав мокап. Најлошиот го одбрав, пичку матер, каков човек стана, феј. Лош да ти ебам, ова е добро.
Идемо. Еве го. Добро. Чекај. Чекај сега, да се симне мокапов, за да земам да извадам одма у точни димензии да направам според неговата етикета што има стајано таму, за да не се заебавам после по 6 пати да го правам, да го преправам па да биде полево подесно, ништо да не се гледа. Само да одберам дизајн. Ова може. Чека да се отвори. Сега, значи може да играме и со различни форми, нели? Да кажеме за винска етикета, може да играме форма, например, оваква нека, да биде ова. Горе. И да речеме дека од внатрешна страна може да си поиграме сега тоа, нели, со микс на материјали, зависи тоа колку сакаш, колку си спремен, нели, да потрошиш пари на дизајнот. Нели, ова да биде некое злато да се направи тука. Рецимо. Со тоа што ќе го гледаме сега, освен вака ќе го гледаме дизајнот и вака. Нели, мора и ова да се испоштуе увек. Како? Го прати? Ахахахахаха. Аха. Види. Како илустрација е окей, секоја чест. Ама гледаш, пак, со фонтовите проблеми. Ама, кога ќе направиш research, значи Google search, best wine labels, кога ќе направиш best wine labels, еве ти, брат. Ова се вината што зимаат награди. Сакаш? Ја вака ги гледам исто, многу битна ствар, за разлика од GPT, тоа што ќе ти го направи во илустративна форма, што не е апликабилно за етикета, што не ги поддржува ни еден графички стандард на етикета како етикета, ме разбираш? Мора као ти као графички дизајнер, мора да ги следиш и трендовите у светот, што викаат. Што викаат Stranger and Stranger? Агенција, значи тоа е креативно студио кое што цел живот работи само дизајн на етикети, ништо друго. У Stranger and Stranger не знаат да направат лого. Мислам, сигурно знаат, ама не сакаат да направат лого. Они викаат, брат, ние работиме само етикета, ништо поише. Дечките се муња за етикети, не се fucking нормални да тие. Разбираш? Мене тоа ми е фасцинантно. Ова изгледа убаво, да, за да си го гледаме ние као под дома е окей. Ама на крај ова и запечатење 19.000 бои, па ај ќе го ставиме не знам. Види, типографијата, еве ја ќе кажам, ќе признам, ферски, и чекај ќе оставам бевам уво. Шо, не се срамиме, така мислам, си ставаме све кој што треба. Типографијата ми се свиѓа. Типографијава ми е, има вожња. У фонтов. Може да се игра овојдел, например, може да се земе да се среди фино да изгледа. Знаеш, и ова е, за ова ChatGPT е добар, например, за инспирација, за појдовна точка. А дека он ќе ти даде тебе готов продукт, тоа нема шанси, брат.
да земеш елемент еден, само за да се инспирираш од него, знаеш, тоа секоја чест. Секоја чест дека може да ти направи инспирација добра, со тоа што нели баш да видиш као предвизуализација, привиз што го прават она у филмска индустрија, предвизуализирање на визуелни ефекти, кај што ги прават да изгледаат како GTA тројка што движат карактерите. GPT за ова е добар. За финалниот продукт, значи за сето тоа да изгледа вака на етикетава, сакам да ти кажам од типот на сакаш да ја печатиш етикетава, еве не знам, да речеме во 1000 примери, 1000 примероци. Сите 4 бои се тука, кај ќе мрдне, кај ќе прдне на рото кога ќе се штампа, Бог знае. Така да, јас се држам на нешто што онака ќе има поента во дизајнот и ќе се склопи во целиот дизајн процес. Значи, ако идеме у овој стил, сега не знам. Ова го гледам, може да биде Винери Ефремов може да биде буквално онака не маска, како се викаше, поштенска марка. Саѓаш. И да стои тука, па да речеме нацртаме вака. Ајде. Полека. Ова да го ставам нека биде таа хартијата од таму. Па ќе кажам, за инспирација е, брате, срце, срча. А иначе за работа, за... Да се поиграме малце. Вака. Сега направиме фора за флашата. Ставиме вака. Тука ќе напишеме годината 2023, така берба 2024, одма раката иде четврта, 2023 берба. Може, зошто не? Сваќаш, овој дел на размислување GPT го нема. Ако не му кажеш ти, да видам што стои, кој ти се топ? Па гледаш, да, ама тие се тие. Are you drinking age? Да. Значи, овие етикети се, брат, ненормални. Сега не знам. Амо дајме на виното име некое. Не, добро. Знам дека не е озбилно нешто, ама пак сакам да го кажам, добро е за инспирација, супер е. Ама не е овакво. Не брка работа. Не знам сега, можеби јас се плашам дека ќе ми ја земе работата, па сега му идам контра, викам, не, дој кај мене, батали го GPT, ама знаеш, ме разбираш, мислам. И сега да кажеме дека чекаме ова етикетава ја отворив, ама не ја измерив. 1800 на 3000. Ти имамо капите големи. 1800 на 3000, добро. Одлично. И еве са етикетата. Добро, ова може да иде помало. Тоест сето ова може да иде помало.
Знаеш, да не се плашиш дека нема да се гледа, ќе се гледа од авион се што имаме ставено тука. Стои тука и се вака опечат вака, нели као поштенски заоблено преку цела етикета да кажеме дека ќе се одвива. Во овој дел тука може да ставиме, не знам, винарска визба Ефремови, а виното би се викало, да измислиме некој име, сега усвари Розе беше, така? Ова беше Розе, да, сега... Да најдеме некој готово. Еве, Викилики вика... Ајде да речеме... Не бе, сега ќе го видам и ќе дојам да го напишам и не ми се свија. Шато, Fit Wine, Whispering Angel, Pinot Rosé, например, да се вика. Чекај. Например. Еве да речеме. Или Л Pinot Rosé. И сега ето беше со надреден знак, така да. Да речеме нешто. Идемо drum and bass, баце, бајо. Аја видиме, чека. Добро, ние мора лукава да направиме. Малце филмска, а?
Чекај, сега ја шлякам на мокап. Добро. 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 Флашата не можам да ја оваква. Пу. Јебо, кево. Се вика тоа. Чекам, ќе направам да биде добро. Добро, уште треба. Вида. Сега извини што не е ова Photoshop што не се гледа. Добро. Само мокапот само да видам label. Добро. Фак. Флашата е црна, ајде да ти ебем. Нема врска. Нема врска, сега ќе ја ставам флашата. Во илустратор да видиш што испадне уствари со мокапот, па ќе кажам, флашата е црна. Да не види, ама не е црно виното, флашата е сега црна, така, ама мокапов е добар, мокапов е безобразен. Например нешто. Ето е исечено лто, исечено нешто е абстрактно. Знаеш, има некој таков шмек горе делот, знаеш, па вака плюс мокапче кој ќе го закачиш со тоа карпиве, па ги боев сега малце да биде розева, да биде ваква, да биде таква. Знаеш, сјебало мајката се и презентацијата е делот од продавањето на дизајнот на крајот ден кој ќе видиш. Така да нешто овој стил се имаме флаши, знаеш, тргнавме со прајање лого, па не се закача бе гоце. Од буквите В и Е направивме, ќе ја доправам брат, ако ти се штампа ќе ти ја пратам за штампање, не се секирај. За тоа што си Patreon си доби дизајнче, бајо, тоа ти е. Кој друг сака дизајн, нека стане Patreon. Као даре и тоа е, брат. Си добиваш дизајн. Усред стрим уживо. Ќе го довршиме, мислам, дизајнов као дизајн ќе се доврши, не е никаков проблем. Само сакам да ти кажам, знаеш, кога правиш добар дизајн за етикета, посебно за винска етикета, зашто вино увек е, нели, нешто префинето, не да кажеме дека не е за секој, да кажеме дека е малце и снобовска пијачка. И тргаш, кога размислуваш на тоа како работиш на дизајн, увек тргаш од тоа за кого е наменето, знаеш, кој треба да го купи овој дизајн. Не е само направи го ти да биде убав, а да не ти го купи никој, знаеш. Се вратиме назад на моабетот со Родео, што беше тоаш, беше значи ти направи го дизајнот за овакво за Родео, ама рачунај дека треба да го купат луѓе кои што не се навикнати на таков дизајн и значи имаат одреден буџет во джеб што е за таа таргет група, знаеш. Финансиски он може да дозволи Родео. И он е навикнат да го гледа Родео со тие очи. Ако му го направиш ти Родео да изгледа поскупо, а да кошта исто, у главата на потрошувачот ќе биде дека Родео е поскупо. И толку крај. И он нема да го купи, но он ќе бара нешто поевтино, а нема да свати дека е иста цена, знаеш. Зашто очите различно перспектира. Исто, сакаш да направиш премиум вино, а ќе му направиш лоша етикета. Це има милиарда етикети реално кои што постојат, кои што се лоши.
И озбилно, мене лоша етикета ми е одбивна. Камник вината, например, камник вината се преубави, етикетине се, брат ми, катастрофа. Катастрофа. У Paint да се правени, да кажеш дека се потрудил, ама го Paint ги правил. Знаеш, немај да ми продаваш, бе, бајо, ти мене 6000 денари флаша некое вино таму купив пред неколку години со алуминиумска, и то пази, не се штеди на печатење, што е супер ствар. Алуминиумски нешто, па со печат маван алуминиум, лудило етикета. И фонт онаков за свадба, за фино да ти евем напишано нешто. Повраќаница. Екам, кај ви текна, бе, да ти јам? Кај ви текна овој фонт? Значи, 100 евра да ги даеш за вино, сега за Македонија е многу пари 100 евра да ги даеш за вино. Беше една добра прилика. Брат ми, каде бе вака да ти евем? Кој те научи со овој фонт да работиш? Будало едно. Значи, врска нема. Знаеш, тоа што го нудиш, тоа што е внатре у флашата, окей, ќе дојдам у кафана, ќе испиеме флаша и тоа е тоа. Ама да купам за гости, да купам за дома, да купам пуша, да поклонам на некој. Ја као срам ми е, брат, срам. Не би го купил, искрено, зашо еднаш тоа што ја реков, ќе го земам. Зашо, како беше оноа, не знаеш што е добро, прашаш што е скапо и тогаш немав многу појма за вино и реков, окей, ќе го земам ова при рука, зашо е едно од поскупите, поубавите, валјда. Така да, чекам од сеј драмен бесов забега. Добро. Што стигнавме, кај стигнавме? Па добро, добри сме, бе, саат време, добар стрим. Други начетов нешто, гукнете, бе, дечки. Да му ебам чудото. Кажете нешто што ќе се прави, што да се дизајнира. Дајмо се да трнам слушалки, бе. Заболеа уши од носење слушалки. До таму стигнав. Со староста. Добро. Види. Дарко, ти мој контакт имаш. Ја денеска ја малце гужва, морам да завршам еден проект, а ако не ти е ништо и штампано за флашата што ја имаш, сакам ти кажам, локцево ќе ти го дам, ќе го направиме да изгледа пицпецко што треба да ноиве, приватно ќе седнеме, ќе се договориме, значи што, како, зашто. И баш ќе ми биде мило ако го видам уживо една флаша така да ми стои празна у соба. Зашто ќе испијам дефинитивно. Така да, дечки, што да ви кажам, фала што дојавте, Дарко, фала на subscribe и фала на Patreon поддршка и фала на инспирација за епизодава, зашто стварно немав инспирација, фала што дојдеш што ме инспирираш и што направивме добар проект од саат време. Сега ако ќе му ставиме 10 сати, значи ќе биде уште боле од ова што изгледа сега и на крај ќе го покажеме уште еднаш тој дизајн како изгледа и што и да е. Дечки, од прилике тоа е тоа за денеска. Саат и 12 минути сме тука, бидете ми живи и здрави, срекни, весели. Здравје у среда, ќе има стрим, ќе видам пак, малце сум гужва со работа и со проекти у моментов, така да не знам дали ќе бидам конзистентен. Така да бидете добри, се гледаме и секое добро. Чао!